Продолжениот викенд за велигденските празници беше причина што добар дел од Македонците се одлучија да заминат денеска во соседна Грција. Туристичките работници тврдат дека најмногу интерес имало за одмор на познатите туристички места покрај Егејското море, но и локации и места каде има посебни манифестации за Велигден, како што се кршењето керамички саксии и бокали на островот Крв. Аранжманите се претежно четиридневни, велат од агенциите, чии автобуси тргнаа утрово кон соседна Грција. Паралелно за Грција отпатуваа и во индивидуална режија голем број на Македонци. Уште од синоќа е зголемена фреквенцијата на граничниот премин Богородица на македонско-грчката граница. Илјадници Македонци ја напуштиле државата за да престојните велигденски празници ги поминат во некои од грчките туристички места. Како што информира, добар дел од Македонците заминале и во Турција на Велигден. Вообичаено, за продолжени викенди, граѓаните од државата заминуваат во соседна Грција и веќе од мај гужвите на граничниот премин Богородица ќе се зголемуваат пред се заради стартот на туристичката сезона во оваа држава. Минатата година во одредени периоди за излез од државата се чекаше и по 20-тина минути. Зголемена фреквенција на граничниот премин Богородица се очекува и за време на 1 мај.